Гостиварската локална самоуправа ги започна подготовките за реализација на проектот Пешачка патека од Гостивар до Вруток и предфизибилити студија за развој на екотуризмот. Градоначалникот Невзат Бејта и директорот на Центарот за развој на Полошкиот плански регион Адиле Мини деновиве потпишаа договор за кофинансирање на подготвителната фаза која ќе чини над 20.000 евра. Како што соопштуваат од Службата за информирање на Општина Гостивар, подготовката на техничката документација офаќа извод од деталниот урбанистички план, нумерички податоци од катастарот, изработка на главен инфраструктурен проект со елаборат за оценка на влијанието врз животната средина и ревизија на главниот инфраструктурен проект. Одобрението за градба на патеката долж Вардар од 9,3 км е веќе обезбедено. Во втората фаза од подготовките ќе се изработува предфизибилити студија за развој на туризмот во општината. Со проектот за изградба на пешачка патека и развој на екотуризмот, Гостивар аплицира за средства од ИПА 2 програмата за прекугранична соработка заедно со Косовската општина Драгаш. Проектот беше најавен минатиот месец од градоначалниците на двете општини. Општината Гостивар има предвидено да се направи патека од паркот на градот до селото Вруток. И таму ќе биде градено информатичкиот центар. Патеката ќе биде градена со осветлување, со сите патокарни табли, со сите стандарди. Доколку апликацијата биде одобрена, општините ќе делат по 250.000 евра за да ги реализираат предвидените проекти.